Временските неприлики им го намалија приходот на пчеларите од Кочанско. Пролетните мразеви не беа добре дојдени за пчеларството. Приносите годинава нема да бидат на задоволително ниво. Оваа година, уште од самиот старт на годината, се покажаа недобри условите за пчеларењето. Така да, уште самиот зимниот мраз, што беше, значи, има доста и загуби и штети у самите пчелни семејства. Подоцна пролетниот мраз, значи, допринесе да измрзнат багремо на 90% да измрзне, што фактички немаше никаков принос од него. И не само багремо, и многу други овошки, сите овошки се, значи, измрзнати. Така да се поредија доста некои неприлики за година, оваа година за пчеларењето, така да нема, значи, големи надежи за принос. Митров додава дека во источниот крај на државата нема голем број пчелари кои прават фалсификуван мед. Цената за килограм мед изнесува 350 денари, а на големо од 250 до 300 денари за килограм. Поради намалените приноси, можен е и пораст на цената. Текот на идната година и до краја на годината може да дојде до промени на цените ради тоа што мислиме дека ќе нема мед. Оваа година, значи, не е добра. Ако нема приноси на мед, значи, има место да мрдне цената малку нагоре, што не треба да биде, меѓу тоа може да случи. Инаку, во однос на активностите, ова е период на производство на вештачки роеви, матичен млеч, а роевите да се прихрануваат со шеќер, советуваат искусните пчелари.